Ајде, може? Да, бе, стега срце. Гледаш, ама не се плаши, не се плаши, не се плаши. И добре дојдовте. И здраво, мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници и добре дојдовте во денешното видео, каде што денеска снимаме паркур со сакатиот човек. Зашто не знам ништо паркур, ама ќе пробам да бидам најдобро што можам, ама нема да бидам најдобро што можам затоа што не ме бива за спортови кои што мислите. Така да ќе видите од денеска колку мака ќе си има со нив. Светиш у камерата, брат. Малце светна, не. Ете, ете. Се надевам дека брзо ќе ги... Немој бе, не ми правеше вака? Не, имаше мушичка, брат. А? Мушичка имаше, живи. Сигурно? Сигурно. Добро, ќе видам ја негде. Најпрво ќе почнеме со рол, тоа е основното, за да го заштитиме Андре од повреди, за да не ни се случи истото што ни се случи со Стефонатор. Стеф. О, да, тоа. Ќе бидам победен. Нема да гледате видео една недела. Исто така ќе имате линки од Андреј каналот, ќе можете доле да отидете и да субскрајбнете. Исто така поддржете го ова видео со лајк и секако со субскрајб. Одиме. Најпрвин, идеме со рол. Се надевам дека ова Андреј ќе го има правено. Ти имаш некад правено колут напред? Не. Фан факт за мене, не знам колут напред. Не знам. Колут напред не знам да направам, затоа не ме бива за паркур. Значи, ова е една порака до сите професори, наставници што предаваат физичко. Зашто децата не ги терате да тренираат на физичко? Затоа ова ќе се случува. После јас имам работа, треба поново све да ги учам. Значи, треба да бидеме уклекната. Како сега, добро? Да. И сега, као, нели ги ставаме рацете, зашто нели треба негде да ролаш. Добро, добро, да ролам. И едната рака ти е хоризонтално, другата ти е вертикално. Е. Ако ме научиш, брат, ќе ја чествам. И сега, значи, оваа што ти е вертикално, ја ставаш на подлактица. Мамо, ако скршам рака, извини за сметките, ајде. Сега, значи, иде на подлактица, спушти ја. Вака? Е, да, туку малце позади. Вака? Да, ама главата овде ја стоиш. Овде вака? Е, така. Да. И гледај, не прети, само гледаме. Само гледаме, само гледаме. Ете го! Не бе, јебе. Тоа е тоа. Значи вака раката. Да, спушташ на подлактица. Ете го. Само Јас дека не знам. Само фати ги нозете. Ево, гле. За да можеш да стане. Стеф не го бива се крши. Стеф, кај си, Стеф? Сега се нервира, зашто знаеш што ќе му кажам. Се ова треба го направи. Да видиме дали ти влегло во психа. Сфаќаш, дали ти е тука, е, ова треба го направи. Чекај, зашто се буниш? А, добро беше. Ете го! Го направи? Да! Де, motherfucker? Ако мислиш дека не го знаеш, сега ќе ти покажам нешто друго. Сега ќе треба рипнеш од онди да го направиш ролот. Дојди. Значи, кој што се качуваш овде. Но? Од овде и само правиш. Не, не, ова. Се зезам. Ја ми се сериозно. Не, ова треба го направиш. Чекај. Како што си овде, треба го направиш. Значи не на глава, на прсти. Да. Добро. Тоа да запомнам. А? Тешко? Не. Со сигурен дека ролот си го научи. Ете го. Пази телефона да ми го згази, будало. Значи сега ќе учим Андреј лези. Тоа е многу лесно. Вика дека е многу лесно, правиме лези, зашто лези е мрзлив. Да. И ја. Тоа е нешто најлесно, па да почнеме. Значи, едната рака ја ставаш тука. Да. Со истата нога, односно со левата нога, како што ти раката ставена. Значи, само одбацуваш нагоре. Тираш нагоре. А со друга се одбиваш. А, не да паѓам. И после, кога веќе ти се префрлени рацете, другата рака ставаш за да се одбиеш, за да продолжиш право. Значи, ево го комплетно. Ако паѓаме, фаќаш? Да бе, не се кире па и ти ја. Значи не ме фаќаш, добро. Ајде за пред камера, мене ми е худо. Да ми што да направам. Ете го, тоа е тоа. Тоа е. Ето, уште еднаш чок. Брат, бега. Ти кажа преска тргаш. Ете го, сега сум го цак. Ете го. Значи, Андреј го совлада Лейзи, идеме на дно. Може? Значи, дечки, сега ќе правиме манки или конг. Значи, како што кажав, треба вашите нозе да ги протнете помеѓу вашите раце. Првиот чекор ти е качувањето. Еве. Еве ти, качување. Тоа ти ќе си го правиш со залет. Значи, треба да ги крене колку ите високо, за да може да ги протне нозете. Маце, ја. Добро е, ова си, ајде. Ека, брзо учам. Да, бе, ја ти викам, те било ти, брат, не ме било за паркур, не знам што. Не ми кажај ти мене тие. Ете ти. Ај сега ова спој го со рол. Може? Да, да. Ау, извини. Ете го! А? Брат. Значи сега ќе пробаме да правиме салто, салто преку човек, да, некој вид на салто. Колку толку да му доближам на Андреј како изгледа тоа во воздух кога си. Еве, сега ќе покажам на Андреј, ама нема да го допирам, туку ќе го пререпам цел за да видите што е. Да ти еба. Се најжи целиот, бе. Значи сега ќе го правам, ама ќе се ролам преку него, нема да го правам салтото. Тоа беше финалниот продукт. Е, и ова треба да го направам. Ајде. Така. Океј. Е, тоа е. Ето. Само рацете ни, рацете овде нека ти. Е, поентата да слетам ја нозе. Да. Андреј. Не, не, живе. Нема зашто да се плашиш. Само го ставаш рамо на рамо иде ова. Сфаќаш? Раце не користиш, не ме фаќаш ти со рацете за ти, знаеш што, е вака, е биди малце поднаве. Да. Ти ова го правиш, овде ме држиш и од тука сакаш да се изрваш. Значи не раце, ова. Гледаш, рамо со рамо. Е, ова, ова. Гледаш, ама не се плаши, не се плаши, не се плаши. Ето, тоа е тоа. И тоа било тоа, дечки, за И погодете што? Камерата престанала да снима. Да. Значи, вака, дечки, во одјавата зборевме дека ако стигне ова видео до 2000 лајкови, правиме со Андреј part 2, каде што Андреј ќе прави салта, но не обични салта, туку ќе има и пируети, каде што ја ќе набавам душеци и ќе може да гледате неговиот напредок. Така да, оставете лајк и субскрајб и се гледам во некој наредно видео. Тогаш, поздрав!